Учебната година почна и во Шуто Оризари, но само формално. Нема таблет, стоја, трча по улици. 650 до 700 ученици немаат технички услови. Што прави државата? Постапка за набавка на 40.000 компјутери, согласно искуството, трае некаде до април месец. Ама ние стварно сите ќе завршиме во затвор. Гордана Јанкуловска како да си ја предвиде судбината. Самата волја и самата храброст да се превземе одговорност за стореното е голем чин сам по себе. Критичарите ја сметаат за член на банда, соработниците ги истакнуваат постигнувањата како визната либерализација. Голем удел во таа одлука на Европската Унија имаше Министерството за внатрешни работи и токму Гордана Јанкуловска. Во Правда се пишува закон за вонредна и воена состојба. Опозицијата начелно не е против. За да се минимизираат можностите за злоупотреба на ваквите состојби. Експерти предупредуваат. Ќе разреши одредени прашања и дилеми, дали сите ќе бидат разрешени, не сум сигурен. Една година по новинарската објава за апсурдите со хидросистемот Ѓавато, сѐ е постаро. Кој каде сака се преклучува на системот. Има и физички и правни лица преклучени незаконски на системот. Инспекторатот повторно излезе на терен во Дојранскиот регион и повторно ги констатира истите проблеми.